Со оваа песна кога стана „Ке ти дојдам“, особено во Србија, па и во Босна, и сегде, особено во Србија, огромен хит. Добивам покана од продукција српска да работам за нив, договор од 5 години, знаете за каква цена се работи. Сума, боли глава. Што овде ја мислам дека таа цена да уште два животи да работам. Нема да ги заработиш така. Работам. Јас пресреќен, закажувам состанок, ги земам жена ми и децата, викам, ајде, одиме до Београд, ќе преспиеме таму два-три дена, ќе се видам со луѓето од продукцијата. Седнуваме, ме пречекаа како крал, навистина. Вика, знаеш, вика, колку тука да ги сакаат твоите песни. Вика, особено ова „Ке ти дојдам“, ама после и другите, вика, многу те сакаат. Вика, сакаме да направиме договор, ќе работиш за нас, ќе склучиме договор. Вика, од нас имаш 10 песни на почеток, се ќе ти финансираме ние. 80 настапи минимум во годината, но, вика, гласот твој не смее да се слушне ни дома кај тебе за слава.